Талески е должен, има ромска декада, има треба да прво да ги легализира дивите објекти тука што се изградени без дозвола, треба си земе да си работи, може да се зафати за ромите, а не само да правиме некои кружни токови лево десно и така натаму, а имам населбата горе каде се умираат луѓе. Мислим, тука нема што се дискутира. Било која да е, нешто ја сега сум, ја критикувам, го критикувам, без разлика што сум со власта. Мислим, реални треба да гледаме. Некој работи треба да се марне мало, не само во низина, треба и на долина, треба и на планина да се качиш горе. Тоа луѓето... Бидејќи јавно ги критикувате, не чувствувате ли дека ќе имате последици? Какви последици можем да имам за нешто што е вистина? Може да има последици ако кажувам нешто лажно. Меѓутоа, ако кажувам вистината, е вега... Малку сака да бидат критикувани. Не, сега ќе идам горе. После ова емисија идам горе да гледам што е, како е, ќе видам тамо, ќе прошетам со моите членови, мојата ограна тука во Битола. И знам дека е сега, пошто е и онака снег, мислам дека горе е сега хаос. Не може да се качаме, треба да земам чизми некој. Ако се снајдам со чизми, ако не, докај ќе може да одиме со овие салонки кондори, ќе одам да ги видам.